Уште еднаш би сакал да потенцирам, значи, да останеме силни, да останеме сплотени, да останеме добро организирани, затоа што допрва не чека макотрпна и тешка работа. Да живее Унијата на млади сили, да живее ВМРО-ДПМНЕ, да живее Македонија. Сега ќе земе збор координатор на изборна единица 6 на УМС на ВМРО-ДПМНЕ Влатко Стојков. Претседател на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, тука во Тетово, Ивица Симеоновски, почитуван претседател на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Горан Јовановски, почитуван пратеник во Собранието на Република Македонија, почитувани членови на Општинскиот комитет на Унијата на млади сили во Тетово, драги гости, добро вечер. За мене претставува огромна чест, но во исто време и огромна обврска да стојам вечера пред вас и да ви се обратам. Да се обратам на Комитетот на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ во Тетово. Најпрвин, имам задача да ја поздравам од името на претседателот на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, господинот Сашо Стефановски, како и од името на Извршниот комитет на Унијата на млади сили и во нивно име да ви пренесам голема почит за вашата работа, функционирање и максимална ангажираност и посветеност. Почитувани, вообичаено, кога се одржува годишно собрание, се споменуваат работите кои сме ги сработиле во изминатата година. Да се спомене дека од формирањето на новото раководство на Унијата на млади сили почнавме со уште посилно темпо. Ги освеживме општинските комитети, ја зајакнавме структурата, во тек се формирање на комисии, како и поставивме неколку приоритети. Развивме неколку принципи на работа: чесност, одговорност, транспарентност и отвореност. Работејќи според принципите на чесност, одговорност, транспарентност, отвореност и посветеност, успеавме дополнително да ја зајакнеме партиската структура, да зголемиме интензитетот на активностите, да овозможиме отвореност на Унијата на млади сили за новите генерации. Нема некои предуслови да се биде член на УМС и на ВМРО-ДПМНЕ, освен да се сака и да се почитува својата татковина Република Македонија. Сите структури во партијата се свесни за значењето на Унијата на млади сили и го почитуваат тоа, но тоа е обврска повеќе за нас секој следен пат да покажеме повеќе и да покажеме дека Унијата на млади сили ја заслужува почита и заслужува да биде прогласена за еден од незаменливите делови во партиската структура. Сите ние, занимавајќи се со политика, трчаме маратон, долг маратон во кој не треба да се откажеме или забавиме, туку напротив, со уште посилно темпо да возвратиме на предизвиците кои ни доаѓаат и со тоа да покажеме дека сме најсилната младинска организација и движечка сила на ВМРО-ДПМНЕ. А и тука би сакал да го спомнам и господинот Бранко Црвенковски, би сакал да ги спомнам и пулените на СДСМ, кои постојано гледаме со какви игри се служат, какви игри играат, игри кои пред се и штетат на нашата Македонија, на нашиот народ. Се обидуваат да добијат ситни политички поени, злоупотребувајќи ги националните интереси, злоупотребувајќи го името на државата за да профитираат со некои ситни политички поени. И така, некои слични игри како што се обидат за повторно изигрување, манипулирање на стопанствениците, земјоделците, сточарите, каде нашата влада издвојува огромни суми на средства за субвенционирање на овие гранки. Но гледаме и слушаме дека и тие тука наоѓаат забелешка. Но затоа сите ние сме тука тоа да не го дозволиме. Да не дозволиме Бранко и неговите пулени повторно да го изманипулираат, излажат македонскиот народ, а во исто време да објасниме дека политиките на владата на Република Македонија, на премиерот господинот Никола Груевски и на ВМРО-ДПМНЕ во кои можеме да веруваме за доброто на нашиот народ, за доброто на нашата татковина Република Македонија. 100 работи добри, една да ја згрешиме, нема да биде она што треба да биде, нема да биде она што бевме, што сме. Затоа максимално одговорно треба да се посветиме на предизвиците кои ни доаѓаат. Свесни за периодот што ни претстои, продолжуваме со истото темпо и со истиот интензитет. Без умор, без запирање продолжуваме. Продолжуваме да бидеме достапни и отворени за секого. Продолжуваме да ја градиме Унијата на млади сили, чесно, одговорно и посветено. Продолжуваме достојно да следиме начинот на работа на нашиот претседател, господинот Никола Груевски. Продолжуваме со следењето на трајните вредности на ВМРО-ДПМНЕ. Продолжуваме со поддршка на трајните вредности на Македонија и Македонците. Затоа да го вложиме максимумот во овие предизвици, да покажеме зрелост. Дома сум само во моето место и кај да одам си доаѓам пак. Убав е светот, но не ми е мил како мојата улица и мојот праг. Уште поубаво ќе биде моето село, а и твојот град. Заедно можеме, заедно сме ние на вистински пат. Заедно можеме повеќе, ако сите во едно се сплотиме. Сонце во срцата носиме, Македонија само ја имаме. Заедно можеме повеќе, ако сите во едно се сплотиме. Веќе во место не стоиме, сите заедно напред чекориме. Моето мало може е мало, но не би го дала за ништо на свет. Секое ќоше од моето место со врзани очи го знам на памет.